Гужвите на шалтерите на Управата за јавни приходи заминуваат во минатото. Од следната година, пријавите за годишна даночна пријава нема да се поднесуваат во УЈП. Со одлука на владата се воведува електронски систем со кој даночната управа ќе ги собира остварените приходи на граѓаните и ќе ги пополнува истите во електронска форма. Со овој систем, секој граѓанин ќе има своја лозинка преку која ќе може да влезе во пријавата добиена од УЈП и да си ги провери своите податоци. Доколку граѓанинот увиди дека во документот не се внесени некои од остварените приходи, ќе може самиот да си ги дополни. Една од позитивните промени кои се очекуваат да ги донесе новиот систем е укинувањето на годишните извештаи за персоналниот данок на доход и воведување на електронска услуга е-персонален данок на доход, односно е-ПДД, преку која граѓаните и фирмите ќе можат тековно да вршат пријавување, пресметка и плаќање на персоналниот данок по одбивка. Втората фаза е издавање на предпополнета годишна даночна пријава по електронски пат, односно УЈП да ги пополнува пријавите, а граѓаните само да ги верификуваат податоците. Поднесувањето на годишните даночни пријави секоја година предизвикува големи гужви на шалтерите на УЈП, пред се поради неажурноста на граѓаните, кои што чекаат последните денови до истекување на рокот за да си ја завршат обврската. Овој проект, кој ќе ја поедностави процедурата, е финансиран од европските ИПА фондови и буџетот на Република Македонија со средства во висина од 668.000 евра. Новиот систем на поднесување годишна даночна пријава треба да почне да функционира веќе од следната година.